Во неколку збора, прво сакам да го да најавам неколку работи кои се нови и битни за оваа пресконференција, поврзани со фестивалот Браќа Манахи. Во соработка со нашиот партнер и оператор, ние можеме да веќе најавиме уште едно успешно издание на фестивалот, на Интернационалниот филмски фестивал за филмска камера Браќа Манахи. Со неколку промени кои веќе се најавени во смисла на должината на фестивалот, активностите за кои малце подоцна ке зборувам. Во секој случај, многу е важно да кажеме дека со нашиот тим оваа година вложуваме огромни напори да направиме стварно еден добар фестивал, да го задржиме континуитетот од минатите, а сепак да биде подолг со поголема програма и со многу повеќе активности. И се надевам дека сите на 27-ми, кога ќе го затвориме фестивалот, ќе можеме да констатираме дека сме направиле едно добро издание од кој сите ќе се гордееме. На почетокот би сакала да се заблагодарам на директорот Димитар Николов за поканата да присуствувам на денешната пресконференција, на која ќе го најавиме 36-тото издание на најстариот и најзначаен филмски фестивал во Република Македонија, Браќа Манахи. Фестивалот Браќа Манахи со својот интернационален карактер е препознат и тренд на Република Македонија, еден од редките фестивали во светот кој ја вреднува естетиката на филмската камера и во таа смисла тој е голем афирматор и промотор на македонската култура и држава воопшто. Дозволете ми во оваа прилика да истакнам дека филмската дејност во Република Македонија во последните години со големите заложби на Владата на Република Македонија, Министерството за култура, Агенцијата за филм забележа навистина голем подобр. Со континуираност зголемување на буџетот за филмска дејност, настојувавме да ја збогатиме и да ја зголемиме продукцијата на македонски филмови и нивна промоција во меѓународни рамки. Наша цел беше македонските продуцентски куќи да остварат што поголем број на мнозински или малцински копродукции кои ќе овозможат видливост на Македонија и македонскиот филм. Резултатите се тука пред нас. Тие се видливи и со задоволство ќе потсетам дека токму на фестивалот Браќа Манахи, нешто што беше и наша заложба да видиме што поголем број на македонски филмови, тоа и се во станови, премиерно беа прикажани голем број на македонски долгометражни, краткометражни и документарни филмови. Само за потсетување. Од 2010 година фестивалот се отвори со филмот Мајки на Милчо Манчевски. Во 2012-та видовме два македонски играни филмови, Трето полувреме на Дарко Митревски, Балкан не е мртов на Александр Поповски. Во 2013-та година на Браќа Манахи го видовме филмот и се отвори фестивалот со филмот Сова со пијано на Игор Ивановски Изи, а минатата година на јубилејното 35-то издание премиерно ги видовме македонските филмови до Балчак на Стове Попов и Децата на Сонцето на Антонио Митричевски. Годинава свеченото отварање на Браќа Манахи ќе го обележи премиерата на македонскиот игран филм Лазар во режија на Светозар Ристовски, по кој настапува врв на актерска екипа од Македонија, Хрватска, Словенија, Бугарија. На фестивалската сцена на Браќа Манахи годинава ќе бидат прикажани и други филмски остварувања, кои се поддржани од страна на Агенцијата за филм на Република Македонија, кои се дел од посебните фестивалски програми. Многу е значајно што на фестивалот Браќа Манахи можеме да видиме и голем број на краткометражни, долгометражни или филмови, документарни кои што се поддржани од страна на Агенцијата, а можеме да ги видиме во различни програми на фестивалот кои што ги реализира. Ќе ги споменам светската премиера на филмот Детето во светот на режисерот Гоце Цветановски, филмот Средниот македонец на Илија Пиперковски. По програмата Макпоинт ќе бидат прикажани 17 македонски долгометражни
краткометражни и документарни филмови од најновата филмска продукција, а во програмата Си камера публиката ќе може да ги последи филмовите Медена ноќ на Иво Трајков и балканската премиера на филмот на Антони Дончев, Жената на мојот живот, по продукцијски проект со Бугарија, Ирак и Романија. Во програмата Нов европски филм пак ќе биде прикажан филмот Банат на Адриано Валерио, копродукцијски проект на Италија, Албанија, Бугарија и Македонија, а во рамките на фестивалот публиката ќе може да го проследи долгометражниот документарен филм Мартина на Дучата Мелковски, македонско-германска копродукција. Сакам да информирам дека се надевавме и очекувавме дека на фестивалската програма оваа година на Браќа Манаки ќе го видим и првиот долгометражен филм во режија на светскиот познат актер Радеше Беџи «Ослободување на Скопје», но тој е веќе во постпродукција, во завршна постпродукција и се надевам дека до крајот на годината ќе видиме неговата премиера овде во Македонија. Во фаза на постпродукција, исто така сакам да информирам дека се уште неколку македонски филмови кои што ќе бидат до крајот на годината готови. Тука е филмот «Кога демот немаше име» во режија на Теона Стругар-Митевска, «Сведок» во режија на Митко Пану, во кој игра и светски познатиот актер Бруно Ганц, кој е еден од добитниците на годинешната специјална златна камера 300, како и филмот «Враќање на Кастриот Абдихи». Сите овие филмови на вистина се од огромна важност за Република Македонија. Сите овие резултати се наши заеднички резултати и во оваа насока на вистина сакам да се заблагодарам за сите овие резултати на сите македонски продукцијски куќи, на сите македонски режисери, на целокупната филмска елита и фела во Република Македонија, која што благодарение на нивните заложби, на сите овие нивни јавувања на конкурси се разбира со добри сценарија и сите заедно успеавме да добиеме навистина зголемена македонска продукција, која што не само ќе ја видим овде во Македонија, туку на секаде низ светот. Затоа голема благодарност до целокупната македонска филмска фела и до сите оние кои што навистина дадоа силни заложби во овие наши резултати кои што се видели. Тука ќе ја спомнам и стимулацијата за привлекување на странски продукцијски куќи која што овозможивме со измените на Законот за филмска дејност, каде што гледаме навистина и голем број на продукцијски куќи кои што снимаат овде во Македонија, а веруваме дека бројот е се поголем и не очекуваат навистина и поголеми продукцијски куќи кои што ќе дојдат и се најавуваат да дојдат во Република Македонија. Со себе на крај сакам да истакнам дека особено значајно е што низ годините низ кои се развива фестивалот Браќа Манаки, истиот стекна бројни и искрени пријатели од сите страни на светот и слободно можеме да кажеме дека тој ужива репутација на еден од најуспешните фестивали специализирани за оваа уметност. Во оваа насока сакам да го изразам задоволството што оваа година видните гости на фестивалот ќе бидат и тројца великани на светската кинематографија, Ришард Ленчевски, Божидар Николич и Јароми Шофер, добитници на наградата Златна камера 300 за животно дело. Со своето присуство фестивалот ќе го збогатат и познатите филмски работници, кинематографирите Алан Марк, Коен, Арналдо Катинари, Владан Радович, Мортеза Кейд и други еминентни имиња од светот на филмот. Уште еднаш сакам да упатам голема благодарност за заложбите кои што ги прави раководството на овој најголем фестивал на филмска камера Браќа Манаки, до директорот Димитар Николов, како и до претходните директори на самиот фестивал, Друштвото на филмски работници, председателот Роберт Наско, Агенцијата за филм и директорот Дарко Пашински и сите оние, кој овој фестивал го етаблира како еден од најголемите промотори на нашата творечка елита и продукција, како и до сите медиуми и новинари кои што го следат овој фестивал, поводани за нивната промоција. Оваа година Управниот одбор на Друштвото на филмски работници одлучи наградата голема звезда на македонскиот филм да му ја додели на Дарко Маркович. Режисер на анимирани филмови, карикатурист, сатиричар, илустратор, стрип-цртач, професор, дизајнер и архитект. Сметаме дека анимираниот филм е исклучително важен сегмент од македонската филмска историја, а во годишниот добитник е предводник на прославената школа на анимиран филм на Вардар филм, кој тој е основал 75-та година. Школа која што е наградувана со врвни светски награди и признани. Овогодишниот лауреат има исклучително богата и успешна кариера. Ќе извојам само дел од неговите филмови и награди. Награда за нов ТВ израз на Југословенскиот ТВ фестивал во Портерош за филмот «Шоу Машина».
Златен медал во Белград на Југословенскиот фестивал за кусометражни филмови, за филмовите Стопи граници, Гран При Кекец за анимираниот филм Граница, награда на публиката за сетраниот филм Стоп во Тузла, диплома на официалното жири за филмот Стоп во Оберхаузен, Германија, октомвриска награда на Македонија за едногодишно остварување за филмот Каша, диплома за филмот Стрелби во Билбао, Шпанија, Сребрен змеј за филмот Циркус во Краков, Полска, голем златен медал Белград во Белград за цртаниот филм Рака, награда на католичката црква за филмот Рака во Оберхаузен, Германија, бронзена роза на Монтре на за филмот фестивал на Монтре, Германија, пардон, Швајцарија, награда Ежева Годја за најдуховит филм на фестивалот Балканима во Белград, голема плакета на Југословенската кинотека за скупното дело на полето на анимираниот филм. Останатите награди, признанија и неговата биографија, верувам дека сите ја добивте во прес-релисот. Годишниот добитник на наградата голема звезда на македонскиот филм на јавноста е познат и по и како автор на познатиот стрип Јунак Пецко. Јунак за кој што можемо слободно да кажеме дека представува Итар Пејо на 20-тиот век. Доделувајќи оваа награда на Дарко Марковиќ, оддаваме признание на жанрот по кој во еден период беше препознатлива и македонската кинематографија. Верам дека сите сослужувате дека Дарко Марковиќ со своето дело, со својата богата биографија и со своите признанија ја заслужи апсолутно оваа награда. Ви благодарам.